Фредерик Шопен, поетот на музиката, е насловот на книгата што вечерва ја промовира македонската пианистка родом од Струмица Даница Стојанова. Оваа книга, според Стојанова, е наменета и за младите музичари и пианисти, но и за широката публика. Книгата, насловот на книгата е Шопен, поетот на музиката. Инаку произлезе од претходно моите стручни предавања во Македонија, Србија и Малезија за Шопен. Почнав да истражувам, нормално, како музичар и како негов изведувач на неговите дела, знаев доста за Шопен и читав, меѓутоа тоа истражување и за тие предавања навлегов многу повеќе и дојдов до идеја дека сето тоа можам да го срочам во една убава приказна и така се роди таа книга Шопен, поетот на музиката. Вистина ми е чест што ја напишав, затоа што тоа е бард на еден романтичен период, ера, единствен, кој што посебно за пианистичката популација уметници, кој што има напишано најмногу за пианистите и вистински не има задолжено нас. Стојанова вели дека во земјава малку се издаваат книги за музика и дека има потреба да се пишува и објавува за музиката. Апсолутно да, и затоа оваа книга имаше доста голема публикација и побарување. Можеби не се направи толку голема реклама, од причини што јас сум презафатена, во мојата агенда имам и други активности, нормално не сум писател, пред се публицист сум, меѓутоа не сум писателка за да се комплетно предадам и посветам на тоа. Но факт е дека е една од првите книги од таков жанр. Во книгата се сместени мемоари, спомени, но и сопствени истражувања на уметницата за Шопен.